Нови предвремени парламентарни избори да се организираат во најкусможен рок за државата да излезе од кризата, побара денеска лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Првичниот план за формирање на ново парламентарно мнозинство според Мицкоски е потребно само за распишување на изборите, но нема да донесе нова енергија и ќе биде вовед во нови преговори меѓу партиите. Нов премиер на местото на Заев и актуелниот состав во владата. Мицкоски рече дека не ја отсликува сегашната волја на гласачите. Оваа влада го има изгубено целосно кредибилитетот и легитимитетот пред главниот стопан во Македонија, тоа е народот. Доколку направи владата ваков потек и ја одбие подадената рака за брзи предвремени парламентарни избори, тоа значи дека целокупното неуспешно функционирање од овој момент па натаму ќе бидат исклучиво на товар и одговорност на оваа влада која што е во заминување. Нема да има избори додека се соочуваме со енергетска криза, пандемија од COVID-19 и се вложуваат напори за почеток на преговори со Европската Унија, реагираа од владеачката СДСМ. Го лажеше Мицкоски народот до само пред три дена, дека има ново мнозинство и еве ја вистината, јавноста ја гледа денеска. Ова парламентарно мнозинство нема да ја става државата на ризики, нема да гласа за брзи предвремени парламентарни избори. СДСМ, коалицијата и демократското мнозинство граѓани нема набранот на еуфоријата да му дадат на Мицкоски поголема власт од оваа која ја освои на локалните избори, одговорија од партијата. Избори кои ќе се организираат додека дуја на власт не треба да има. Алијанса за албанците не е против предвремени избори, но најпрво сметаа дека треба да се формира ново мнозинство во собрание, кое потоа ќе распише избори. Ние цениме дека не може да има слободни избори со дуи на власт. Оваа влада во последните циклуси докажа дека нема ниту капацитет, ниту подготвеност за слободни, фери демократски избори. Не можеме да зборуваме за демократија кога целата држава е ставена во служба на владеачките партии. Граѓаните се загрозени и уценувани, додека гласовите се купуваат и крадат, велат од Алијанса. Од владата пак потврдува дека оставката на премиерот Заев е јасен чин за преземање на одговорност, без план за одолговлекување. А во тек се консултации со коалиционите партнери за идните чекори. Функционериот по малите партии од власта потврдија дека на постизборните средби му понудиле на Заев да остане на премиерската функција до самитот на Европската Унија во декември.